Владата на Република Северна Македонија и сите државни институции доследно се придржуваат кон определбата за безусловно почитување на јазичните, идентитетските, историските и културните особености на македонскиот народ, како елементи за кои не се преговара со Европската Унија. И ова се нашите црвени линии. И сметам дека треба да бидат црвените линии на целата нација. Република Северна Македонија е подготвена да ги исполни обврските од преговарачката рамка со ЕУ, вклучувајќи ги и уставните измени, со јасна определба дека е тоа последна пречка, без прифаќање на нови барања или прашања од билатерален идентитетски карактер. Очекувам сите политички чинители, субјекти, прво да имаат конструктивен пристап, да сериозно го разгледат овој документ, да дадат свои предлози и заеднички да го донесеме документот во собранието. Многу од овие одредници се заштитени со претходни декларации, документи, договори меѓународни. Еве, сега ново е тоа што нудиме заеднички пристап, како и секоја друга сериозна држава, да имаме заеднички црвени линии, поради тоа што ако го постигнеме националниот консензус, иако интензивно работиме на реформите, при тоа државата расте, се надградува и зајакнува, никој никогаш и ништо нема може да не запре на патот кон Европската Унија.